Добро вечер, почитувани гледачи, добро дојдовте во уште едно само интервју, прв пат во емисијата. Наш гостин, еден од најистакнатите наши мислители, професорот по филозофија Любомир Цецуловски, благодарам што ја прифативте нашата покана. Благодарам на вашата покана. Верувам дека ќе имаме инспиративен разговор, таков беше и денот, таква беше и неделата. Вие сте пензиониран веќе подлог период, но се уште сте присутен, редовно ги следите и коментирате случувањата во земјата, тоа го чувствувате како некаков долг кон општеството, како интелектуалец? Преце како долг кон самиот себе си, кон оно што човек го носи во себе, бидејќи молчењето, барем до сега, како што знам, никому ништо добро не донало, освен може би во материална смисла. Да, тоа сега да речем, на многу мина им се исплати. Особено на многу интелектуалци, кај нас. Во материална смисла може би да. Но сепак и тие мора да говорат понекогаш. А некогаш и молчењето е, кажува доста. Да, доколку е израз на револт. Само што проблемот е во тоа што тезата дека мудроста е во молчањето или мудрите молчат, човек не може да разликува според што еден молчалив човек е по својата мудрост се разликува од друг кој исто така молчи. Значи, ако сакате да кажете својата мудрост и ровен што го носите во себе си, тогаш морате тоа да го кажете. Иначе молчањето само по себе ништо не кажува. Реков, драго ми е за овој разговор, професоре. Денеска и на неделава задна се разбира топ тема во Македонија е случајот со Сашо Мјалков, екс-директорот на УБК, кој важеше со години за еден од најмоќните и недоприливите луѓе во држава. Денеска беше првостепено осуден на 12 години затвор за прислушувањето. Дали може да сметаме дека правдата на некаков начин е задоволена? Со оглед на тоа што многумина ни на сон не може да замисла дека еден ден ќе се случи ова. Мене не ми е јасно. Тоа искрено го велам, кој ќе се рече дека некој е најмоќен човек во Македонија или дека некоја жена, макар била политичка, да речеме, Меркел е најмоќна жена на светот, бидејќи не знам што е нивната лична индивидуална моќ. Нивната моќ произлегува од моќта на функцијата што е имаат, од земјата на функцијата и тогаш ќе се појават во својата вистинска форма во својот вистински облик и во својата вистинска содржина. Така што особено кој злоупотребувале. Без разлика дали злоупотребувале или не злоупотребувале, моќта не произлегува од индивидуата во ваквите случаи, туку од функцијата што ја имаат. Според не, тоа, тоа е законски ограничено, професор. Тој имал само моќна функција, но не значи дека бил моќен човек. Тоа што Меркел е председател, односно канцелар на Сојузна Република Германија, не значи дека само по себе е моќна, тука е моќна незината функција. И многу пати се врши таа замена на теза. Моќта на функцијата се заменува со личната индивидуалната моќ. А што е со недоприливоста? Многу мина го сметаа за навистина недоприлив човек, особено не за правдата. Се плаќа луѓето името да му го споменат. Колку самата функција е по-недоприлива, т.е. по-висока, толку и самиот носител на таа функција станува недоприлив. Значи, пак, велам, не тоа недоприливост на одредена индивидуа, колку недоприливоста на функцијата што таа индивидуа ја има. А многу пати функцијата што некој индивидуа ја има не соодветствува на неговите вистински стварни способности, на неговите вистински квалитети. Некој недоприлив, мислам од аспект на системот, дека беше за државата недоприлив, за органите на прогонот, никој не се осмелуваше велам јавно да му го спомене името, камоли да го викне на судење или да одговара за тоа. Па добро, тоа не е некој нов или специфичен феномен врзан само за господинот Мјалков или за било кој друг. Зарем можеше некој 42 или горе 1942 или 1943, па дури 1944 година да си го да го замисли Нирнбергскиот процес 1946 година. Според тоа многу работи биле незамисливи, но историјата покажува дека она што се чинило за незамисливо било сосема замисливо, не само што било замисливо, туку и се остварило. Велам, така уште еднаш, историјата кажува. Случајот со нацизмот и Нирнбергскиот процес, тие луѓе навистина се чувствувале недопирливи. И може би само неколку месеци пред да капитулират, сметале дека нивната моќ ќе трае вечно. Но ете се случи тоа што се случи. Веројатно треба да биде војната поука за сите власти дека еден тоа треба да биде поука за секое човечко существо за да не дојде до себе заборавање.
Тоест да забравиме кој се ме и што сме. Дека сме само привремено, не само во овој свет, туку привремено сте повеќе, привремено на функциите на кои сме. И затоа на тие функции треба да се однесуваме достоинствено, соодветно на функцијата која имаме, и должностите, а не привилегиите кои произлегуваат од функциите. Зашто политиката не постои за да им донесе одредени привилегии на политичарите, току политиката постои политичарите како слуги, кои да делува тоа како општо место, да му служат на народот. Во крајна линија, колко и да е тоа повторувано, не треба да се заборави дека самиот збор демократија е кованица од два старогрчки збора, демос, што значи народ, или граѓанството, и кратија управување, значи управување на народот преку политиката. Политиката е само средство, а не и цел. Да, от тоа свачање на политиката, се уште не се тепат джабе кај нас партиите, за да тоа, што на власт, сме далеку, за слуги не се тепат. Да. Тоа што сме далеку од тој идеал или таа цел, или таа природна функција на политиката, за која се залагали уште античките филозофи, да речем особено Аристотел, но и Платон, и Сократ, исто така, не говори против таа теза, тука говори против стварноста и погубноста во која ние живееме. Хегел би рекол да тоа го полошо по таа стварност во која политиката станува цел, а не средство. За обштото добро. Нашите политичари веројатно само Макиавели го читаат. Само така ја разбираат политиката. Па ни Макиавели не се залагал за тоа. Значи, кон Макиавели, барен според моје мислење, се прави една ужасна неправда, сметајќи дека тој се застапува за тезата дека целта не ги бира средствата. Таа теза, колку што знам, не е типично макиавелистичка, значи, на Макиавели, току преце на езуитите, тоа е едно движење во рамките на западното христијанство, кое на вистина не бирало средства за да ја прошири својата идеологија, своето верување или своето кредо. Тоа е од една страна, од друга страна, самиот Макиавели, мислам, тоа е мој впечаток, не морате да го делите, бил незрекен што во светот владе принципот целта не ги бира средствата, т.е. дека се дозволени секакви средства за да се постигне одредена цел. Но како научник, како, ајде да речеме, политиколог, иако во тоа време не постал тој термин политиколог или аналитичар или експерт, бил должен да констатира какви се нештата, или какви се стварите, или какви се фактите. Тој констатирал дека ако сакате да успеете во политиката, морате да бидете безобзирен. Што не значи дека тоа не го став. Што не значи дека тоа не го став. Тој само кажува каква е политиката. И ако сакате да успеете во политиката, како треба да се однесувате. От што не следи дека така и треба да се однесувате. Но ако сакате да бидете политичар, тогаш така треба да се однесувате. Но мислам дека лично Макиавели бил несреќен од таквото практикување на власта. Професоре, случајот со преслушувањето беше практично најголемиот што произлезе од тие така наречени бомби. Судот практично го прифати целото обвинение дека станува збор за масовно кршење на човековите права, дека долги години се преслушувало незаконски од три системи над 20.000 луѓе. Дали сметате дека со ваквата пресуда правдата е задоволена? Па доколку аргументите се веродостојни што се изнесени на судот, тогаш правдата е задоволена и секој нормален човек би бил за задоволување на правдата, бидејќи неправично е неправдата да се почитува, а да се почитува неправдата. Но, велам, јас не сум правник, не можам да навлегувам во таа сфера поединечно, не можам да навлегувам во тоа колку се оправдани пресудите, мислам големината на пресудите, но можам да кажам како човек кој се залага за праведноста, па и за правдата, иако праведност и правда не се секогаш едното исто, или правото не е исто што и праведност, во секој случај мораше некога, негде да се почне со одмоткувањето на клопкото, така да речам, на тоа заврзано ткиво. И заправо не е едно ткиво, туку се повеќе ткива во Република Македонија, кои може би меѓусебно се спротиставени, но и меѓусебно соработуваат. Може би тоа до некаде го објаснува помалку за некои, за чудовачкиот феномен, како се бара еден човек во една земја која е три пели, така народски кажано голема, во која не живеат ни 2 милиона граѓани,
да го барате 2 или 3 дена, да распишувате меѓународна потебница, а потоа тој самиот да ви се појави, да не знаете од каде е дошол, ни каде бил за тоа време, а предходно, пред да го снима, го имале пред своите очи. Тоа се помалку чудни избунувачки работи или малку повеќе чудни избунувачки работи. Што мислите, што се случуваше тие фамозни, да речем, 40-45 часа? Не верувам дека некој верува во таа приказна дека имал температура и дека бил во изолација. Дори премиерот Заев кажа дека тој практично бил принуден да се предаде на органите на прогонот. Да, но тогаш господинот Заев треба да каже каде биле службите кои не успеале да го детектираат болниот или неболниот Михајлов. Мјалков, се извинува. Овај, а според снимката, што можев да ја видам на 24 часа телевизијата, воопшто не одаваше човек кој имал температура предходната ноќ или предходниот ден 40 степени Целзиусови, на телесна температура, гадам, бидејќи делуваше доста бодро, да, облечен така во фармерки, лежерна буза на себе си, со доста цврст, енергичен глас. И затоа прашањето е што всушност се случувало за тие 24 часа, и односно 48 или 36 часа, не е битно. За тие 2-3 дена, нити е битно моето мислење што мислам дека се случувало. Битно е власта да каже што точно се случувало, која не можела да направи контрола, велам, на една земја, која е според своите димензии, не по според своето значение, но според своите димензии сосема мала и со мал број на население, каде што секој со секога е на некој начин братучите или во некаква барен-сватовска врска. Институциите си ја префрлаат одговорността, се уште трае таа истрага, ќе видиме што ќе покаже каде има пропуст. Интересно беше што министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски рече дека виновен е системот. Што треба да подразбираме кога ќе се каже дека виновен е системот? Тоа е една не знам точно како да го формулирам, но добро, тоа е за наглување виновен е системот. Системот не е нешто што е само по себе, што само по себе функционира. Системот е оно што луѓето прават преку институциите. Така што не е во прашање системот, туку во прашање функционирањето на системот, а функционирањето на системот зависи од функционирањето на луѓето, т.е. на функционерите. Вие рековте дека едни органи се префрлат вината на други органи. Но не, да не заборавиме дека се таа органи на државата, т.е. на власта. Тоа значи дека власта самата на себе си си префрла, т.е. едни делови на власта, ја им префрлаат на други делови на власта. Што би требало да значи, што би требало да значи дека станува збор за самокритика, но такво нешто не чувме. Но логично следи дека станува збор за самокритика, ако еден орган на власта се вината е префрлена на друг орган на власта. Ама вика, тоа е независна, обвинителството е независно, судството е независно. Без разлика во секој случај тие се дел од власта. Јас не говорам за извршната власт, јас не говорам за законодавната власт. Ниту за законодавната власт, туку јас говорам и за судската власт. Тоа кај не се познат феномен, професоре. Јас говорам за власта воопшто. И кога власта почнува, вината е сирак, вика. Вината да префрла од еден дел на друг дел, тоа значи дека власта не функционира добро. Кога би функционирала добро, тогаш не би дошло до таква диспропорција и не совпаѓање во нивните изјави во префрлањето на вината. Кој да го поправи тој систем? Како да го реформираме? 30 години сме независна држава. Нели институциите се создадени да имаме правна држава? Тоа е темелот на државноста и да има владење на правото, не да владеат разни моќници, политички, бизнис, етнички и какви се не други. Кој може да не доведе до тој идеал да се приближиме барем? Кога би го знаел, да очекуваме од политичарите? Кога би го знаел вистинскиот одговор на недвосмислен начин, може би и би се согласил да влезам во политиката, но кај нас работите се толку веќе сплеткани, што тешко може да се даде одговор. Јас мислам дека и тоа во
повеќе пригоди или прилики го имам потенцирано дека мора да се дојде еднаш до крајот, мора целиот овој систем, целата оваа држава или парадржава, повеќе парадржава отколку држава, да се сруши самата од себе и да почне одново да се гради. А за тоа ќе требат децени и децени, бидејќи три децени ова држава постепено се разградува на секој нејзин план и тоа може многу лесно да се илустрира, но мислам дека во ова пригода не се ни потребни илустрации, бидејќи секој нормално информиран граѓанин може да ги уочи слабостите на македонската држава. Така што ние 30-тина години полека и полека, тонеме полека и полека ја разградуваме собствената држава, кога велам собствената држава, мислам на државата на сите граѓани на Република Македонија. И конечно, она што денеска се случува, мене многу-многу не ме изненадува, колку тоа да делува може би некому нескромно, бидејќи мене ми е близка тезата, така денот се познава според утрото. А така нареченото самостојување на Македонија не почна баш многу славно, нито пак многу храбро, нито па многу честно. Доволно е само да се сетиме дека една експертска влада, мислам на владата на Клјусев, во која имаше навистина видни, искусни интелектуалци, професори и стручни луѓе во своите области, пропадна и токаш беше донесени на битни функции два јуноши, би рекле, обичните луѓе, кои не имаа ни 30 години. Едниот беше промовиран во премиер на владата на Република Македонија, а другиот во подпредседател на председателот, функција која никогаш досега, ниту отсега па натаму, ќе биде познато било каде во светот. И така Македонија се сведе на тие два јуноши и на нивните партии, кои ден денеска на еден или друг начин управуваат со Република Македонија, но се разбира во нешто видоизменета форма, со поинаков кадар, но суштината е таа. Значи, уште на самиот почеток, Република Македонија беше сведена на две партии во основа, на два јуноша, на двојца младинци, без какво било искуство. Тогаш започна фамозната приватизација, тогаш започна и многу криминогени процеси, доволно да се седиме само на ТАТ, аферата на ТАТ, која и ден денеска, колку што знам, не е до крај разјаснета, расчистена. Така што од година во година Македонија наместо да напредува во секој поглед се подобро и подобро, таа напредуваше секој ден се полошо и полошо. Да, професор, би рекле, народот ги бираше, тоа е демократијата. Сега, прашање дали имало друг избор? Па знаете, колку што народот бира, толку и народот е биран, особено модифициран или моделиран, бидејќи моќта на мас медиумите, на оно што денеска се нарекува PR, например, е толку голема што навистина доаѓа до перење на мозоците. И јас не сум склон да верувам дека македонскиот народ е со сосема испран мозок, затоа што луѓето на Запад, да не спомнувам држави, за да не бидам погрешно сватен, се со многу по-испрани мозоци, бидејќи тамошните системи создаваат луѓе за кои е битно да чувствуваат, но не да размислуваат. Бидејќи ако размислуваат, тогаш ќе почнат да минуваат. Ако чувствуваат, тогаш нивните чувства, лишени од разум, многу лесно можете да ги манипулирате. Така што јас сум повеќе склон да верувам дека западниот човек е може би со поисправен мозок или поиндоктриниран од колку што е, македонскиот човек, но нивната предност е што се тоа стари држави со голема традиција, со стари институции и таму институциите навистина функционираат. Се разбира дека таму имате ужасни афери од коруптивна до секаква. Да, но се чувствува, тоа е разликата. Има казниост. Да речеме,
Дори принцови, дори принцови да. Беа фатени во аферата Лукид, каде што се работеше за 40 милиона долари или евра, бившиот генерал, односно генерален секретар на НАТО, исто така учествуваше во таа афера. Околу купувањето на одредени да. Војни. Јасно е, професоре, сегде има деформации, практично важно е како реагира системот на тоа. Има повеќе да. Тука. Како реагира... Ние сме само обични имитати на она што се случува на Запад. Само што тоа Запад многу повеќе го криот колку што ние тоа го правиме. Ние не бевме навикнати, но и затоа сме скандализирани. Мислев подоцна да ве прашам за феноменот левица, но сега кога веќе зборувате за СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ во овие 30 години, веројатно е подобро време да го поставам сега прашањето. Практично после долг период на години една партија независно од овие два големи блока успеа да влезе во собранието самостојно. Како гледате на овој феномен? Вие долги години ваша професионална преокупација беше Маркс. Тие се представуваат за левичарска партија, но многу има критики на нивна адреса дека се повеќе националистичка партија. Како гледате вие на левица? За мене Маркс не беше току се уште, зашто рекоте бил долго време моја преокупација. Тоа и се уште моја преокупација и еден од централните мислители, без кои не можете да се објасни функционирањето на современото општество. Иако е од црната, што однесува сега демократиите. Затоа најмалку виновен самиот Маркс за неговото оцрнување. Пред емисијата нешто да, разговаравме за ова, па јас ви реков Маркс е онолку крив за оно што се случуваше во Советскиот сојуз или во Камбоджа или во Виетнам или во Советскиот сојуз. Па ако сакат и во Југославија, макар што Југославија во тој поглед беше далеко пред овие земји, Маркс е онолку крив колку што Исус Христос крив за инквизицијата. Тој беше злоупотребен. Сега што се однесува до левицата, мислите на партијата. Да. На партијата. Так, јасно. Па, тие за мене не се феномен. Феномен беше што до сега ние немавме левица. Дали се тие левица? Дали се левица, времето ќе покаже. Мислам дека е премногу кратко времето, за да може да се даде мериторно мислење за нивната вистинска ориентација. Оно што можам да кажам за левица е поврзано со генезата или нивното настанување. Прво постоеше движењето Ленка. Ленка и Солидарност. Социјална правда. Да. Кој потоа премина во Солидарност. Потоа во рамките на Солидарност се јавија неколку фракции или струјења, така да ги наречам. Едно тие беше, колку што се сеќавам, Дуња, за која малку се знае. А потоа од Солидарност излезе Левица, прво како движење, колку што се сеќавам, потоа како партија, потоа постоја внатрешни тензии, дури според оно што можев да го прочитам преку медиумите, бидејќи со да, се обвинува како Левица, немам буквално никакви контакти. Не, мисле повеќе за идеолошката основа. Дури ни лично не се познаваме. Имаше некакви говоркања или пишувања по медиумите дека едниот од другиот лидер ги криел печатите или слично на таа на партијата. Да, сега има дека едните ги создале, другите ги како создале. Да. Но како и да е, тие сепак дојдоа до два пратеника во собранието, што не е малку, што не е за подценување со оглед на времето на нивното трајање. Кој треба, професоре, повеќе да се плаши од нив? Власта или опозицијата? Бидејќи на ретинзите растат на анкетите. А зошто да размислуваме во категоријата кој треба да се плаши? Зошто да не размислуваме кој би требало нив да ги сака? Зошто партиите не постојат да плашат некого? Партиите постојат да израдуваат или да наградат некого, а тој некој е народ. Се радуваат ако се само тие две па да се менуваат. Ама зошто да размислуваме само во партиски рамки? Затоа што партиите не постојат сами за себе. Кога би постоеле сами за себе си, тогаш е легитимно прашањето што го поставивте, кој треба од нив да се плаши. Напротив, партиите постојат да задоволат одредени социјални слоеви. Според тоа, за мене, вистинското прашање би било кому одговара една вистински лево ориентирана партија. Е, сега вие рековте, дари оди левичарството, во случајот левица, со национализам. Да, ги обвинува дека кокетираат со национализам за многу теми. Не? Прво, употребуваме еден термин кој е повеќе значен во самата теорија, тоа е зборот национализам.
Зборот на национализам во литературата, во стручната литература, некаде е изедначуван со родолюбие или со патриотизам, или со љубов кон собствената нација. А таа љубов не значи омрза кон припадниците на другата нација, току напротив, соработка. Да не заборавиме дека на левицата и припаѓаше Гоце Делчев. Да, но него кога го споменуваат во таа конотација, го повеќе со Мусолини и со Хитлер сака да го споредуваат, отколку со... Јас не знам со кого некој сака да го споредува, јас само сакам да го кажам своето мислење. Значи, дел од македонското револуционерно движење припаѓало на левицата. Понатаму, да не заборавиме дека оние кои се бореа 1941-45 година не се бореа само за социјална правда, туку и за национална правда, а беа сите лево ориентирани од див поголемиот број и членови на Сојузот на комунистите, т.е. на комунистичката партија на Југославија во тоа време. Според тоа, левата ориентираност воопшто не доаѓа во колизија со национализмот, сватен како патриотизам или како родолјубие. Значи, не како шовинизам или джингоизам, кажано со терминологијата на англосаксонците. А поделбата на левица и десница почнува со француската буржуаска револуција, значи 1789 година. И како оние кои се бореле за интересите на француската нација, која во тоа време била во судир со пруската монархија, денешна Германија, биле токму некои припаѓале на левицата во рамките на француската буржуаска револуција, а тоа се јакобинците и жиродинците. Според тоа, вештачки е направена таа наводна неспоивост помеѓу националната пределба и левичарската пределба. Добро, професор, да се вратиме на со тоа што почнавме, темата Мјалков. Опозицијата обвинуваше овие денови дека има дил меѓу власта и него. Сеја прашање дали таа теза држи од како денеска беше изречена казната од 12 години. Но, еве да ве прашам, кој добива, кој губи од оваа ситуација? На почеток преовладуваше мислење дека практично владата на Заев се ниша и е на стаклени нозе во тие два дена додека Мјалков го немаше. Но сега, откако се појави, па има друго мислење дека може би уште повеќе затврсти власта. Вие ме прашавте кој добивам, но не разбрав на кого мислите. Мислев на власта или опозицијата, на партиите, на политичарите. Па на некој начин добиваат и едните и другите. Опозицијата затоа што се дистанцираше од Мјалков, иако е сега тој осуден, а осуден има, макар што тоа е првостепена, нели? Јасно. Пресуда, не е тоа дефинитивна пресуда, добива и опозицијата, бидејќи еве се потврдува нивната теза дека тој припаѓал на некаква струја во ВМРО која ја компрометирала таа партија. Од друга страна, добива и власта, бидејќи сега може да парадира, еве ние успеавме овој човек да го фатиме. Но суштински гледано, губат и едните и другите, како партии говорам, значи ВМРО ДПМН и СДСМ, еве зошто. Затоа што на власта, што значи на СДСМ, и требаше три дена, оно што и предходно го потенцирав, да дојде до Мјалков, на една педа простор, дури да распише меѓународна потерница, како да пребегал преку граница, па тогаш се постава прашањето... Мислите, не се заборави тоа се откако е во притвор? Дозволете само да го довршам одговорот на што вие како прашање не го поставивте. А од друга страна, губи и ВМРО затоа што сакало или не сакало посредно признава дека имало и такви луѓе во своите редови. Сега повелете со прашањето. Мислев, дали за нашиот менталитет важи дека сме луѓе со кратко паметење, дали може да се заташка тоа што се случи тие три дена со тоа што сега има пресуда? Дали може да се заборави? Па најверојатно да. Најверојатно да. Бидејќи кон ваквиот одговор, оди сето до сегашно искуство. Или
едноставно кажано, секој чудо за три дена. И ние се повеќе подсетуваме на еден не патувачки, туку стоечки или стациониран циркус на тлото на Република Македонија. И Балашевич кој почина пред седмица, отприлике, колку што можам да се сетам. Да, минати од викенд. Имаше и песма, но и албум «Циркус одлази», демек циркусот си оди. Кај нас, за жал, циркусот се уште стои, а може би доаѓа некој нов циркус. Опозицијата... Така што далеко сме од некоја ситуација во која ти може да се чувствуваме релаксирано и да речеме, е, конечно работите трна. При што забораваме, дури ако речеме, конечно работите трна, дека работите може да трнат на подобро, а може да трнат и на полошо. Значи, не работите, не е што со работите да трнат, току што сте во тоа, во која насока работите ке трнат. Опозицијата и овој настан го искористи за да побара предвремени парламентарни избори. Практично тоа го прави цело време. Дали е до толку состојбата катастрофална како што се нивните оценки, или тоа е само желба за побрзо да се стигне на власт? Ако јас речам дека одреден човек, например Гоце Михајловски, е лош човек, сакајки да дојдам до власт, тоа не значи дека сум погрешил, т.е. не сум во право. Значи, желбата да се дојде на власт не исклучува дека понекогаш се кажува и вистината. Јасно, вистина мислам дека сме во многу лоша состојба за која повеќето луѓе не се свесни и дека работите уште повеќе ќе се продлабочуваат и прошируваат. Значи, ќе следи натаму еден кангренозен процес кој и ќе се проширува, но и продлабочува. И ние наивно мислевме дека со решавањето на спорот со Грција, кој заправо и не беше спор, тоа беше измислен, наметнат спор, квази спор, кој ние го прифативме како спор и како својевиден спорт на надмудрување, сега имаме Бугарија, која до пред некоја година ни на крај памет не и беше да поставува вакви барања или вакви условувања за Република Македонија, барања кои немаат никаква додирна точка со барањата на Европската Унија за влез во неја. Да, надворот тие копенхашки критериуми. Сосема надворот сето тоа. Така што јас мислам дека до прва ние ќе наидуваме на проблеми. Многумина велат дека кој ќе се случи некој скандал или настан кој длабоко ќе не вознемири, потресе, револтири и така натаму, луѓето ќе речат, е, сега е постигнато од дното на дното. А јас стално подсетувам и на мојот Facebook профил, но и вака во приватни разговори или пак во емисии, кои се пак за воја на вестината доста редки, редко сум канет, но тоа е тоа. Подсетувам дека ние дното се уште не сме го постигнале и прашање е кога ќе го постигнеме, бидејќи дното се постигнува ако се наоѓате во провалија, во колку и да е длабока, нека биде 1000 метри длабока, нека биде 2000 метри длабока, нека биде 3000 километри длабока, сепак има дно. Значи имате два паралелна зита кои доле негде дека на дното се спојуваат. Каде сме ние тука? Ние сме во бездна. А бездна е она што нема дно. Затоа и сметам дека мора да дојде до целосно урушување. За да се создадат услови, за да се почне, ново. Латините велат ап ово, или од јајце, или од ново. Колку време ќе ни треба за тоа, според вашите прогнози? Ако ни требаше 30 години да го разградуваме, оно што го имавме 1990-1991 година, сигурно ќе ни требаат барем уште толку години за да можеме да се опоравиме. А имаме уште за разградување или мислите дека при крајот тој процес? Па, веројатно го знаете, оне и стар виц, кога разговарале песимист и оптимист, па песимистот вели толку е лошо што полошо не може да биде,
А оптимистот го гледа и смешкајки се му вели: може, може. Видејќи каков е тоа оптимист кој мисли дека е постигнат крај. За него секогаш постои некаква перспектива, па макар и налошо. Го начевте прашањето со Бугарија. Денес имаше повторно седницата комисија за мешовите историски прашања. Повторно нема никаков напредок. Разговара за учебниците, за Гоце Делчев не ни стигнале да разговарат. Нашите власти се надеваат дека по изборите во Бугарија, дека ќе се создадат некакви услови за да има некаков попродуктивен диалог меѓу Скопје и Софија. Очекувате некој да попушти во овие односи или ова ќе се претвори во уште еден исцрпувачки, да речам, проблем, како што ги имавме тој со Грција 30 години? Па, тезата дека бугарската политика е ваква како што е денеска, заради предизборието, е теза која заправо го обвинува бугарскиот народ за националистички народ. Значи, бугарите по природата на нешто да споредуваат те за се националисти, па политиката мора да им биде националистичка, за да може да ги придобие нивните симпатии и така да победи на избори. Тоа е страшно да го тврдите за сосениот народ. Во овој случај да го тврдат бугарите или одредени кругови за бугарските политичари, дека тие се дозволуваат на бугарските националисти, бидејќи тога следи, дека бугарите во својот најголем дел се националисти. Не. Тие се кај секој народ, и како што кај секој народ имате и добро и лошо, така и таму. Така што тоа е една погубна теза. Колку што е погубно и нашето прифаќање за било каков разговор со Бугарија на овие теми. Ние со Бугарија можевме, како држава, да разговараме како да се подобри патната инфраструктура помеѓу двете држави. Како да се развие туризмот, како да се развие стопанската соработка. Да, разговараме за тоа, но тие наметнуваат и други теми, идентитетски. Да. Меѓутоа, тие теми не треба да се прифатат. Грешката што воопшто се прифаќаат. Мислите дека тоа за заедничка историја, тука е грешката? Бидејќи тие велат заедничка за историја. За заедничката историја и идентитетските прашања воопшто. Дали македонците сме македонци и дали македонскиот јазик е македонски или е варијанта на бугарскиот јазик. За тоа не се разговара, особено не меѓу државни комисии, односно меѓу две држави. Фактот што таа комисија е државна, говори дека државата преку таа комисија разговара со Бугарија. Добро, велат само за минатото, дека не разговара за идентитетот, туку само за настани личности од минатото. А што е сегашност ако не е резултат на минатото? Сегашност е нешто што само од себе се е родило, нешто што и генерис. Причина самото на себе или сака резултат да кажете, на минатото? Се потврдите затоа дека нема јас што да разговарам дали сум македонец или не сум македонец. Нема што да разговарам дали постојам или не постојам. Нема што да разговарам дали Гоце Делчев ќе е бугарин или македонец. Нема што да разговарам дали ќе го славиме заеднички или нема да го славиме заеднички. Ако бугарската држава сака да го слави, нека повери, нека си го слави. Но зошто би го славеле заеднички? Зошто би ги славеле браќата Кирил и Методи заеднички? Зошто би го славеле Свети Климент заеднички? Тоа е прашањето. Ти велат за добрососедство. Па за добрососедство е, реков, економијата, инфраструктурата, развивање на туризам, на меѓучовечка соработка, развивање на културните добра, на културните продукти. Што да го копсува, професорет? Ве молам абсурдот да оди до таму, што чекословачка, ке реков, чешка и словачка реагира на нивното присвојување на се словенските просветители, затоа што нивното значење не е само за Македонија или само за Бугарија, току за целиот словенски народ, бидејќи христијанизирањето на словените оди преку тие се словенски просветители, Кирил и Методи, и тие реагира, и со право реагира, бидејќи кој им го даде правото на бугарските политичари, Кирил и Методи, да ги прогласат за бугари. Тога следи дека чесите, словаците, словенците, русите, украинците, полјаците, да не ги набројам, сите словенски народи треба да им бидат благодарни на овие двојца наводно бугари.